Господине Муслиудин, увиве се слушна многу пораки дека перспективата на Западен Балкан, вклучително и на Македонија, е во Европската Унија. Дали сметате дека Македонија има капацитет да одговори позитивно на овој моментум? Дали сметате дека можеме да ја зграпчиме шансата? Македонија дефинитивно има капацитет да одговори на предизвикот. Секако нам ни престои напорен пат, ни престојат исполнување на многу обврски, но дефинитивно можам да заклучам дека има и капацитет, и смелост да влезе во целиот процес со секако со зголемен ентузијазам и тој да го надмине. Мислам дека Македонија има релативно подобри шанси од целиот регион, има добра акомодација на стопанството, секако дека не чека многу големи реформи во правосудството, во администрацијата, а најголем предизвик ќе биде менувањето и на менталната матрица на целото општество, но мислам дека овој момент е добар за целото општество и за владата да се одговори на тој предизвик. Вчерашното обраќање на Доналд Туск на македонски јазик сите не изненади позитивно. Секако дека кога би се направил обид да го прочитаме овој чин меѓу редови, има некоја дипломатска тежина. Дали се согласувате со ова? Ја мислам дека главната порака на обраќањето на господинот Туск на македонски јазик е да му се покаже на нашето општество, на нашите граѓани, па и на нашата влада, дека Европската Унија сериозно овој пат гледа на исполнувањето на обврските кои Македонија ги има во патот на евроатлантските интеграции и дека на тоа одговараат со отворена подршка и со укажување дека јазикот на оваа држава, на јазикот на оваа држава местото е во Европската Унија. Слушам од Грција и министерот за надворешни работи Никос Кодзијас го повтори ставот дека мора да има ергомнес. И натаму упатот на евентуално новото име што би се договорило е реален проблем во преговорите. Дали очекувате разрешница во најбрз срок? Ја мислам дека овој пат е добро што преговорите се водат дипломатски и тие не се водат преку медиумите. Ја мислам дека на крај кога ќе се постигне договорот, сите наши дилеми околу овие прашања ќе се разрешат. Затоа што ерга унес може да значи многу работи, зависно кој пристап кон тоа го имате. Мислам дека и грчката страна овој пат е по освестена, дека за да се договорите не може сите желби да ви се исполнат, туку треба да се постигне компромис. А компромисот секогаш значи еднакво задоволство и еднакво незадоволство на двете страни. Ви благодарам за разговорот. Во секое време таму.